Повели, седни. Како што знаеш, со години родители, деца се жалат од тебе, дека си насилен, дека ги злоставуваш вербално, па понекогаш и физички. Как? Да, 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 знам сите тие причи, се е тоа лага, сум ви кажал, измислуваат. Измислуваат, лажат. Па, можеби е така, но дојдовме до едни одредени докази, кои... Какви докази? Одредени. Сега ќе ви ги покажам да видите на што алудирам. Филип! Кај си бе на утакмица, бе? Мајмуне, пичка ли ти матерна твоја? На утакмица. Во 9:15 петок, бе, све да ти ебам у пичка, бе. Ќе те убијам, ќе ти ебам мајката сега кога ќе дојдам у школа, еј. Професоре, не кажавте ништо. Абе, како не, у среда е петок, бе? Мајмуни, понеделник после да му. Не, бе, професоре. Трчи, бе, ти си блиску до школата од Рубен Кемевски. Ама ништо не кажавте, професоре. Абе, кој не ти кажа да не ти ебам мајката у среда, ако бевме у петок, нели рековме? И петок, понеделник настава нема. Викај го овој мајмунот и трчи у сала брзо. Абе, ништо не кажавте, професоре, како... Ја ќе ти кажам сега, кога ќе дојдам у школа, кога ќе дојдам утре у школа на часови, ќе ти кажам утре. Викај го брзо мајмунот и трчи брзо у сала, трчи с места. Добро.